Управување со размената на бегалци по створена реконструкција на Украина, јакнење на односите со земјите од Западен Балкан, проширување на Европската Унија преку градење консензус. Амбасадорот на Чешка Јарослав Лудва ги презентираше приоритетите на Чешкото председателство на Собраниската комисија за европски прашања. Јакнење на партнерството и јакнење на односите со други држави, главно Западен Балкан, Украина и Источното партнерство. Потоа, уште еден приоритет кој што е високо на нашата агенда е проширувањето на Европската Унија, тоа и тоа преку градење на консенсус, преку доделување и постигнување на содржаен напредок во преговорите за проширување на Унијата и поддршка на процесот на проширување со државите од Западен Балкан. Понизата европски челници и евроамбасадорот Дејвид Гир уште еднаш потенцираше дека борбата против корупцијата треба да биде високо на агендата кога е во прашање евроинтегративниот пат на Македонија. Уште еднаш да го нагласам, кластерот со основите и борбата против корупцијата комплициран ќе бидат патот напред, но нема да бидете сами. Европската Унија и незините земји членки ќе како ваши партнери ќе бидеме на тој пат со вас. Според вице-премиерот Бојан Маричик, скринингот кој следи ќе овозможи да се разгледаат суштинските елементи поврзани со Европската Унија. Пред нас е, како што спомни амбасадорот Гир, започнување на скрининг процесот на законодавството, што ќе ни овозможи конечно да почнеме да зборуваме за суштинските елементи врзани за преговорите со ЕУ надворот билатералните прашања со други држави. Со одржувањето на меѓувладината конференција на 19 јули оваа година помеѓу Северна Македонија и Европската Унија се операционализираше одлуката на Советот на ЕУ за почеток на пристапните преговори, а тоа наметна и потребата за консолидирање на координативниот механизам за водење на пристапниот процес. Опозицијата бара власта да го слушне народот кога станува збор за горливите прашања како промената на Уставот. Според опозицијските пратеници, Македонија не може да го оствари европскиот сон, додека тука владеат криминалот и корупцијата. Се надеваме дека ќе создадеме услови со меѓусебно почитување и овде во Собрание, конечно да го изодиме патот и да ги спроведеме овие критериуми онака како што треба, а кога станува збор за горливите прашања во кои што се споменува Уставот или идентитетот, да го прашаме народот. На Македонија и предстои уште едно отворање на Уставот, доколку власта обезбеди двотретинско мнозинство. После првата меѓувладина конференција, на ред е скринингот, а за тоа време земјава треба да го исполни условот со внесување на бугарите во Уставот.